Добар ден и од мене. Моја е исто така огромно задоволство што сум во овој дел на Македонија денеска. Практично, денеска продолжуваме со акцијата «Важно е, од тебе зависат промените». Акција која што ја почнавме пред, би рекол, десетина дена. Ги посетивме до сега Охрид и Велес. Денеска сме во овој крај. Започнуваме од општина Ново село, продолжуваме денеска со активности во општина Босилово и ќе завршиме во општина Василево. Целта на нова акција е да практично заедно со граѓаните ги утврдиме приоритетите кои што треба да бидат дел од идната изборна програма на ВМРО-ДПМН и коалицијата која што ќе предводи ВМРО-ДПМН и преку директен контакт во разговори со граѓаните да видиме што е тоа што акутно е потребно, веднаш да се интервенира, а што е она која што, нели, има можности да се, би рекол, етапно реализира, и што е она што, за жал, нема да можеме и немаме можности во еден 4-годишен мандат да го завршиме. Ке имаме конзервативен пристап, не сакаме да ветуваме премногу, затоа што преголеми ветувања, изминативе повеќе од 3 децении, создаваат големи очекувања и кога потоа нема да се испорачуваат тие ветувања, тие предизвикуваат големи разочарувања. Ние имаме за цел тоа што ќе го ветиме со прецизни рокови да го исполниме. На моје задоволство, денеска еве на покана најпрво на градоначалникот на општина Ново село Ѓорѓе се наоѓам тука, каде што практично се отпочнува асфалтирање на една локална улица во ова населено место Борисово, кој што е дел од општина Ново село. Но исто така сакам да напоменам дека ВМРО-ДПМН како идна влада има намера да децентрализира до 250 милиони евра годишно од централниот буџет за капитални инвестиции во општините. Кога зборувам да децентрализира, тоа е надвор од буџетот кој што си го имаат самите општини. За општина Ново село во еден мандат се предвидени минимум 4 милиони евра проекти кои што ќе бидат реализирани. Дел од тие проекти ги детерминиравме, ги определивме заедно со градоначалникот, со членовите на советот, со советниците и очекувам дел од проектите да произлезат од денешните средби кои што се дел од оваа акција «Важно е». Меѓу нив би ги споменал пешачка патека, која што е во должина од 5 километри, која што ќе биде од практично Ново село до Мокриево. Потоа реконструкција на патниот правец од клучката кај Сушица, па се до Зубово. Реконструкција на водоводната мрежа и филтер станицата во населено место Колешино. Потоа улици во должина од 2 километра во населено место Сушица, Оброк Мала и Порој Мала, ако добро ги кажав, да не ми замерат локалните жители тука. И конечно на крај, исто така, реконструкција на водоводната мрежа во Мокриево. Се тоа е дел од повеќе проекти кои што ќе бидат реализирани во самата општина Ново село, а ќе бидат финансирани од централниот буџет. Ќе повторам, тоа се проекти кои што ќе обезбедат средства надвор од оној буџет кој што го има самата општина Ново село. Јас можам само да го искажам своето задоволство и да ги охрабрам и Ѓорѓе, советниците и администрацијата да продолжат со реализација на проектите, свесни дека, за жал, имаме однос таков како што имаме од страна на владата на ДУИ СДСМ или СДСМ ДУИ, како ви е полесно. Па оние општини каде што има градоначалници од редот на коалицијата предводен од ВМРО-ДПМН, проектите не се реализираат онака како што треба да се реализираат и тие мислат дека на тој начин ќе ги казнуваат граѓаните кои што на локалните избори во 2021 година гласале за коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН. Се одземаат ингеренции во образованието, во градинките и така натаму, но сето тоа представува мотив повеќе
да за неколку месеци од денеска, тоа е добрата вест, идната влада на ВМРО ДПМН на краток рок на домести сето она која што оваа влада на Дуи би рекол поддржана од СДСМ, практично врши тортура и притисок врз населението кое што се наоѓа во општините каде што имаме градоначалници од ВМРО ДПМН. Исто така би сакал да ја поздравам и проактивност и активноста на пратениците кои што доаѓаат од овој крај во македонскиот парламент, кои што на дневна основа се активни. И исто така сакам да ја поздравам нивната проактивност во делот кога се носат буџетите, ребалансите и така натаму. Процес кога истите тие со аманман повеќе се обидуваат да интервенираат, да обезбедат средства повеќе за овој крај, но за жал, повторно ќе кажам, оваа влада на Демократската унија за интеграција, поддржана од помалиот коалиционен партнер, би рекол измеќарите од СДСМ, за жал, тоа поинаку го гледа. Така што, јас не би должил премногу, доколку имате прашања, ви стојам на располагање. Повелете. Како ги коментирате последните анкети кои што беа леферувани во јавност и дали е можно помирување со СДСМ? Видете, јасни се мерењата на јавното мислење дека ВМРО ДПМН има повеќе од два пати предност во однос на СДСМ, историски најголема, до сега тоа не се случило, да опозицијска партија има толкава разлика во однос на владеачка партија. Предпоставам, дел сима влијание и што тие така измекерски и поданечки се однесуваат во однос на Демократската унија за интеграција, па народот не гледа таму перспектива, ниту пак визија. Јасна е разликата во квалитет, јасна е разликата во понуда и во испорака. Е сега тоа што кај СДСМ предизвикува паника, па во паника креираат штабски анкети и има некои медиуми кои што тие штабски анкети блиски до СДСМ и до ДУИ ги лиферуваат, тоа е веќе нивен проблем. Јас често пати зборувам јавно, јасно и гласно дека наместо кукавички да бегаат, најголемата анкета е соочувањето со народот. Може би јасно ја говорам вистината, може би овие објективни јавни мерења не се точни, може би тоа што тие го креираат штабски е точно. Има еден начин да покажеме какви се вистинските бројки, а вистинските бројки се кажуваат на избори. Повторно ќе ги повикам, кукавиците од СДСМ да се соочат со јавноста, да не се кријат и да излезат, и од таа анкета нема бегање. Дали ние како ВМРО или тие како СДСМ ќе го дознаат вистинскиот резултат и вистинските бројки. Што се несува до помирувањето, ние немаме проблем со никого да седнеме, да разговараме. ВМРО ДПМН е демохристијанска партија, подава рака секому. Ние помниме, не забораваме, но простуваме. Но за криминалците во политиката, помирување ќе има тогаш, откако најпрвин ќе се соочат со одговорност за криминалот и за сето тоа што го направија на овој народ и на Македонија како држава. Дури откако ќе се соочат со таа одговорност, може да седнеме и да разговараме за било какви понатамошни помирувања. До тогаш, тоа е само желба на тие политички криминалци кои што на грбот на овој народ стана од подпросечни бизнисмени, просечни бизнисмени, па и милионери. Вискуски, спикерот Џафери вчера истакна одредени рокови за одржување на парламентарни и председателски избори паралелно. Имате ли коментар? Ова е првото прашање. Второто прашање, како партија, дали е почната внатре партиската постапка за избор на кандидат кој што би бил за председател на председателските избори? Официјална постапка ќе биде на почетокот во месец јануари, затоа што очекувам дека некаде втората половина на март, првата половина на април или пак во април е редовниот рок кога би се случувале тие председателски избори. Значи, ние сега се наоѓаме на помалку од 100 дена од почеток на кампања генерално. Инаку официјалниот дел во ВМРО ДПМН, партиската конвенција за избор на председателски кандидат би се случувала некаде крајот на јануари, почетокот на февруари. И тогаш веќе би имале појасна слика. Инаку неофицијално, ние мериме многу имиња.
многумина дојда, изразија своја желба да бидат поддржани од ВМРО ДПМНЕ и коалицијата, да бидат кандидати за председател на Македонија, поддржани од ВМРО ДПМНЕ и коалицијата. Десетици имаше такви. Некаде околу 22 имиња се искристализира во таа постапка за мерење. Тоа го правиме веќе неколку месеци. Тој список ќе биде намален во периодот што следи и очекуваме да имаме јасна представа отприлика кој кандидат ќе биде идниот председател на Македонија, бидејќи јас сум убеден, а тоа го говори јавното мислење, дека председателскиот кандидат кој што ќе биде поддржан од ВМРО ДПМНЕ во однос на председателскиот кандидат на СДСМ во првиот круг има најмалку 100.000 гласа предност. И тука веќе кај мене постои една загриженост за демотивација кај СДСМ и кај нивните коалициони партнери кои што се дел од албанскиот блок. Сега знаете, со фингерпринт веќе нема злоупотреба на начин како што тие до сега има излезеност на некои места и повеќе од 100%. Сега тоа така нема да биде на овие председателски избори. Ке има еден јасен мониторинг од страна на ВМРО ДПМНЕ и се плашам дека тоа може да не воведе во една уставна и политичка криза. Заради тоа апелирав, и тука ќе се надоврзам на вашето прво прашање, за средба, нека биде ево организатор и Тала Џафери, јас сум подготвен да поедам, да ги аргументираме позициите, да ги фиксираме датумите, затоа што ни предстојат председателски избори, ни предстојат парламентарни избори, техничка влада, треба и едните и другите да се распишат и можеме да дојдеме на вистина во еден тесен рок и не би сакал тој рок дополнително да создаде тензија и дополнителна политичка и, би рекол, уставна криза. Затоа ја користам оваа прилика уште еднашка да апелирам кај зрелост, кај политичарите во државата. Еве, ако е тој институцијата, а тој е тој, институцијата е парламентот, таму се распишуваат едните и другите избори, јас сум подготвен кај Тала Џафери да појдам во било кој момент, во било кој ден кога тој ќе одреди на таква лидерска средба за која што, на која што би разговарале за дати за одржување на парламентарните избори и председателските избори. Државниот завод за статистика ги објави новите статистики. Кое е вашето мислење за кондицијата на македонската економија? Па, јасна е кондицијата. Во првата половина од годината растот на бруто домашниот производ е далеку под проектираниот. Ако беше проектиран 3 и повеќе проценти, во првата половина е едва 1,5. Индустријското производство и веќе и во третиот квартал, почетокот, би рекол, и крајот паѓа драматично, со двоцифрена бројка. Зборам тука пред се кај преработувачката индустрија. Параметрите кои што ги има економијата во Македонија се загрижувачки. Буџетот не се полни онака како што се предвидуваше. Падот е некаде 5-6-7%. Па, визави тој податок, градоначелниците добија известување на Министерството за финансии дека дотациите исто така ќе бидат намалени. Тие еднашка беа намалени. Сега, поради тоа што државата и луѓето одговорни да се грижат за функционирањето на државата не ги бива, сега треба повторно да ги казнуваме општините и да ги намалуваме дотациите. Инфлацијата бележи рекорди, два пати е поголема од таа во еврозоната. Основните прехранбени продукти се со двоцифрен број проценти поскапени споредено со истиот период минатата година, една катастрофална состојба и она која што може да се прокоментира како податок од страна на Државниот бирото за статистика практично е фактот што примањата кај вработените се со вредност помала за 5% споредено со 2022 година. Цените растат, а примањата реално вредноста на примањата се намалува без разлика што можеби номинално имаме благо зголемување. Така што ценам дека се наоѓаме во една навистина терминална фаза, една многу лоша фаза како економија. И ако подхитно не бидат превземени чекори кои што ќе значат стабилизација, јас се плашам и можеби во некој подевастирачки сценари. И покрај сите поскапувања, ете и ДДВ-то се покачи за многу производи, премиерот Ковачевски вели дека има артикли на кои што цената има намалена за 40%. Можеби треба да промени диоптријата која носи Ковачевски.
затоа што може би само тој гледа. Јас не знам, прашите ги луѓе во ДК, направете една анкета, тие најдобро може да кажат. Може би Ковачевски или сонува, или Блада, или треба да ја промени диоптријата. Јас би го советувал, ако сонува, да се разбуди од сонот, а доколку навистина има проблем со диоптријата, можам да му препорачам добар очен лекар и се надевам дека следниот пат подобро ќе ги гледа цените од позиција на опозиција, но тогаш ќе ја види и собствената одговорност за ова што го правеше овој период. Благодариме.